Ti zatvaram s tobom i drema. Kako misliš? I na Facebook drema mi sam, ako vam uprva, ako uprva. Toliko kako si jako idiot na 20 godina. Ova beše nizlog udar za site nas koji koristime Facebook. Ajme, Milice, Milice, teški vremen je. Teški, teški. Samo na audiciji da se odao. Da, samo to. Porano ne baš ovakav, ne, ne. Jedna audicija se zna, lojni festival, da, počneš da. Muzička karijera. A se još humano, pa skopio, pa se uhri zdravije, da, i posle do kajke stigne me, ne, cijela Makedonija turnije. Се наоѓаме во домот на едно од најмузикалните семејства во Идол. Ќе дознаете кој е, следиме. Јас сум Владимир Чичко на душица, свирам гитара, свирам клавијатури, поранешен музичар во група Ла Манш. Јесте? Бабата на душица, инаку сум дипломиран професор по музика и душица го носи моето име. Јас сум Тихомир, таткото на душица, свирам бас, гитара и клавир. Сите вие и уште куп други роднини што го сочинуваат ова семејство го правите нашиот македонски идол душица. Добро си? Да. Ева, семејство Тевчеви, извинете што ве прекинав, продолжете си со убавата атмосфера и се гледаме понатаму во Идоли. Секогаш кога мислам на тебе, јас Душица, првиот македонски идол. Пееш убаво? Па не знам, вие би требало да оцените. Ти што поред мислиш? Мене, мислам дека пеам убаво. Доволно убаво за да победиш на идол? Па да, сум уверена сум. Сакаш да бидеш следниот македонски идол? Зошто да не? Зошто да не? Да. Не е никакво конкретно одговорче за некој што па сака да, да биде. Сакам. Па да, е уште полошо од зошто да не? Па, да. Ке победи најдобриот. А тој е кој? Ке видиме. Пред да почнеш да пееш, сакам 10 секунди да молчиш, да се сконцентрираш и после 10 да почнеш да пееш. Може? Ке почнем. Besan, moj dan je tebi dan, ljubav moja je bez pravila, dajem ti sve od sebe, dajem ti svoje vreme, istinu znam o sebi, kraju radosti. Ti ke bideš mnogo dobra pejačka, zapomni mi o zboru. Znači imaš sve što treba. Да има една голема пејачка, јас мислам Кариопи ќе се сложи, но сега гласот ти е под стечај. Ти предлагам, од пред нова година до крајот на Идол, да го следиш секој ден, да гледаш што е потребно да се стане Идол, каков е добриот избор на песни, каков е лош избор на песни, што е добар избор на градарова, што е лош избор на градарова, како се пее, како се комуницира со жири, како се дише. Јас ќе останам доследен на себе и ќе ти дадам едно не, а мислам да, за едната година. Тони? Ке го фотокопирам Игор. Но да ветиш дека ќе се пријави следната година. Мораш, мораш, ти ќе бидеш добра пејачка. А јас ќе ги фотокопирам Игор и Тони, ама обратно. Да. Од другата страна листот ќе речам, а минус, еве, минус, душица, плюс. Душица, така, затоа што... ако ти не се пријавиш, извини, аба, Кариопи, иде, ако ти не се пријавиш, до година ќе ти тропнат продуцентите на врата, да, да, и ќе ти кажат, душица, да видиме, до кај си. Душичке. Ништо. Зашто?
па ми мутира гласот и изфалширав некој. Па мутира го и ти. Фалшираш, не? Да. А што е тоа фалширање? Па не точно испеани тонови. А така ли? Да. Кој ти го кажа тоа? Игор Джамбазов. Игор Джамбазов ти рекол дека мутираш и дека фалшираш, а Калиопи више тоа е друга работа. Калиопи само ги поддржа неговите зборови. Мхм, како? Игор збораш, а Калиопи вака ги слушаш и зборовите. Не. Дај други зборови. Може ја да ги поддржам зборовите. Се надам не си разочарана, сакам да те расположам, биди си така и те чекаме следната година. Ке измутираш до тога. Ајде. Чао. Da li postoji nadeš, ljubav jaz da te narečam? Toplo srce mi kradeš. Se znam, ipak ti veruvam. Zašto znam, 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 deka znam. Nekade daleku si ti. Magla pak me pokriva, mirisana nevolja. Кој да ти каже, Ивана, како ти пев, Ивана, како те сонев, Ивана. Следна која ќе ја видиме е Билјана Гјошева од Скопје, девојката која не сега да ја снимаме, а кога сепак ја уловиме, реагира вака. Подржуваат сигурно твоите другарки, твоите пријатели, со љубовта. Па, исто. Тој те поддржува? Да. Не му е страв дека обожавателите те однесат со сепаратали? Мислам дека не. Ако се жали тука, ще го дојат тука, па разговараме си на тројца заедно. Е, така, е, упорава си. Тој не отпад да го донесат, може ли? Може. Да видиме, шо човека, дали го бива за менеджер. Која е првата точка од вашата програма? Па, нешто шпанско. Така бе, душо моја, нешто шпанско. Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Гласајме. Да. Гласајте. Да. Слободно си, пријатно. Сонце, чувме тоа што ни треба. Дур си излегуваш натаму некој македонски рефрен. Ти срцето ми голо песну. Оди си, оди си, слободно, иди натаму и пеј. Сега љубовта е моја религија. Со тебе имам се и доволно ми е. Браво, браво. Браво, Јанче. Сона мадругада. Грасијас, мучо. Мучо, грасија. Јао, па како е било? Одлично. Мене, на колку јазици комуницировме? Еми добре. Прекрасно беше. Да? Многу брзо, да не очеков толку брзо, изда превише им се допадна. Чекай, ти на избор за манекенка не беше? Прошу да не, само се врати. Не, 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 многу брзо. Па, валјда избав така како што треба. Така? Да. Сега слободно можеш да прославиш, а потоа се знае, седни на Facebook. Беа громогласни, значи немаше време да... Леле. Та молам изгасија камерата, значи јас. Меѓу сите оние фотографии од вас имаше некои на кои сме фатиле дели од нашата екипа. Епа, колеги, мафнете кон објективот. Девојка имаш? Од Белград е, да. Да ја поздравам многу Јована. Девојка ти од Белград? Да. Кај ја најдам? Ја најдам во Охрид. Во Охрид. Од Белград во Охрид се најдам? Не, од Белград, од Охрид во Белград. На плажа? На плажа. Не, таман. Се си видел како што треба? Се сум видел. Колку време сте заедно? Па месеци. Малце е тешко сега тие врски на далечина, али тоа е тоа. Така, на два месеци најубаво викаја. На два месеци. Е, како се гледате ли? Па на Скайп. Јована, да го сакаш сигур. Да го поддржуваш, зашто му требаш сега најубаво. Параходот би ти поварал, ако не ти може? Е може? Да. Ајде. Ајде. Параходот. Да.
Da, dobro, dete, dobro. Aj, počne nešto drugo što si spremil, čisto onaka. Tebi je lako, jer ti imaš mene. A šta sam za to dobro, dobio? Dovoljno. Treto nešto imaš? I have often told you stories about the way I lived the love drifter, waiting for the day. And when I take your hand and sing your songs, and maybe you would say, come lay with me and Igor, love me. Da glasam. And ja sekam da go doslušam. Don't pesiti, pesiti, nije and I feel I'm growing older. And the song that I have sung echo in the distance, like the sound of a windmill going round. Дојди да те гушнам, дете бре. Soldier of fortune. Гласите вие, ја дурси го гушнам. Дојди вамо, молим, то ти сум запекла на во. Игор, од мене имаш не веројатно да. Не веројатен си. Да, да. Да. Викни Игоре, до Белград да се слушне. Па, например, кога веќе сум нешто нервозна, да не ми ступнат на жул, што ви кажа тук Маново, значи да не гледа да ми изнервира туше поеке, пошто тогаш некој што е най-некрив може да биде крив. Ќе поемо и тоа со Анета Френклин. Дами господа Войдол. А, не. Дефинитивно не. Знаете Милица, де? Да, сте помешал. Со Милица, евентуално Маја Джаклиевска може. А, Милица ќе изведува нешто од Маја Джаклиевска. Може, да. Како не, како не. Да, да. А, знаеш, Маја Джаклиевска беше од поодамна сопарничка на Калиопи? Да? Да. Ау, не сите фестивали се натпреруваат една со друга. Не едниот една ќе победи, на другиот друга ќе победи. Дефинитивно не. Во зборуваме низ поразот со годините, да, пред едно 15. Кажи ми, Маја Джаклиевска или Калиопи? Калиопи. Сепа Калиопи, да. Маја си замен од Македонија, тоа е. Така, а Калиопи? Калиопи не е тука. И Анета Френклин. Калиопи. Ке беше добро ова да го слушаш а Калиопи пред да пееш. Гледај да не разочараш ни една од овие четири страни. Повели срце моја. Знам за се, ти не си крива, што сега те немам, што надолу гледам. Тешко е да љубиш па бегаш, да сакаш а немаш, и раце да креваш. Сонце не ме гре, каде замина ти од очи ветени, врна стари спомени. Сонце не ме гре, сонце каде си ти? Мицо, првото видување твое со идолот беше да провериме дека ти воопшто имаш слух. И тоа го проверивме. Сега го потврдивме. Ама сега сме во втора фаза, бараме нешто повеќе. Уште нешто може, еден рефрен, нешто. Ајде. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone way that I love you. Од мене имаш да. Одиш по благодарам. Од мене имаш не. Не. Зашто? Затоа што не ти е професионален односот кон нас, кон телевизијата, кон емисијата, кон луѓето што даваат пари да се случи во Македонија. Не можеш за еден месец два пати исто да до. Мислам, не можам да ве разберам ја стварно. И... Одлично го изгледа тоа, но мораш сериозно да го сватиш ова. Сакаш ли да бидеш следниот македонски идол? Сакам. Сакаш? Да. Колку многу сакаш? Многу. И тогаш од мене имаш да. Хала. Чао. Чао.